Сумнижите за терапиите што ги примаше мајка ми започна после првата хемо. Од сестрите што работат на Пецкен, ни беше понуден некаков друг лек што наводно го немало на онкологија. Веројатно, тоа е каналот каде што се препродавале. Ние не се согласивме и сакавме целата работа да оди регуларно. Но на крајот, за жал, ја изгубивме мајка ми. Вака Трајче Гитановски раскажува за искуството на онкологија. Гневен и разочаран. Вели Господ да има напомош на пациентите кои сега се таму. Таму една од сестрите ми спомна, можам да спомнам, ми спомна, уште тогаш ми спомна дека немало лекови, но она познавала личност, сестра која работи на онкологија, која ги има тие лекови, која ги има тие лекови и дека може да ми помогне, како да она ми помага мене, може да ми помогне тоа да дојде до мајка ми за побрзо, демек да се излечи, да се... Значи, тоа се уште тогаш се... Тој бил каналот. Значи, така се препродавале. Мене лично ми понудија. Трајче вели дека на почетокот персоналот се однесувал добро со неговата мајка, но сето тоа се променило кога таа се јавила во емисијата Збор по збор на телевизија Алфа, за да се пожали дека ги нема потребните лекови и дека со месеци чека за терапија. Првата хемотерапија од 5 шишиња ми е дадоа во рокот 4 постаци. Помина добро. Втората хемотерапија, после 21 ден, истите тие сестри ми е дава за 2,5 сата. А вчера се качувам горе, пошто сум нели тежок болен со инвалидска количка, за сат и 20 минути ми ги ставаат 5 плаши хемотерапија душо. Ова е дел од јавувањето на Мимоза Китановска од август лани. Таа, за жал, помалку од една година подоцна, го изгуби животот. Откако се јави во телевизија, да соопшти фактички вистината, тоа што денеска излезе на површина, дека нема лекови, услуга нема никаква, Адолакс сме чекале и по 4 месеци, а она треба да го пие секој ден. Тоа е еден од лековите. Кога го соопшти тоа, кога кажа каква неуслуга има, кога ја кажа вистината, како техничарот кој ја примаше последната хемотерапија ради негова грешка ја испушти небаре цела хемотерапија на земја заради тоа што имаше примено воздух во инфузијата, кога го кажа тоа, директорот тогашен Нино Васев ја викна кај него во канцеларија мајка ми да разговараат 40 минути од кога ја земав потоа мајка ми откако излезе од кај него. Мајка ми беше видно вознемирена и плачеше. Он ја искарал како мало дете, не требало да се јавува на телевизија, не требало да на Алфа телевизија, на вашата телевизија. Фактички мајка ми ништо не соопшти лага, он не ја кажал од типот на зашто лаже, зашто сето тоа е вистина, него не требало сепак да се јавува на телевизија, да се дознава, да се такви работи, имавме притисноци од него. Сведоштвото на Трајче не е единственото. Алфа пред неколку дена објави за голготата на мајката на Гоце Мојсиевски, кој пак обвинува дека лично видел како наместо хемотерапија и вбризгуваат обичен физиолошки раствор и дека кога се побунил, му рекле да молчи или да си ја земе мајка си дома без терапија.